Пред 2 дена во Собранието политичките партии излегоа со став за една изборна единица. Владеачката СДСМ рече дека го поддржува тој предлог за една изборна единица, меѓутоа што се однесува до останатите предлози за отворени листи и колку да биде прагот, тоа е нешто што според нив треба да оди на јавна дебата и да се донесе со консензус од сите засегнати страни. Од друга страна, ДУИ ја поддржува едната изборна единица, меѓутоа со 5% праг и отворени листи. Што се однесува до ВМРО и ДПМНЕ, нивните представници изјавија дека да, сме за една изборна единица, меѓутоа треба да се средат некои други работи, обвинувајќи го партнерството на коалицијата на СДСМ и ДУИ, дека се работи за нивни препирки, за тоа што не може да се согласат по однос на отворените листи, прагот и едната изборна единица, нешто во кое што тие како забелешки за средувањето на другите работи ќе ги поднесат до УПСЕ и ОДХР. СДСМ вели дека тоа е и нивен предлог од 2016 година. Кој е заклучокот на Цивил по ова прашање? Да речеме со оглед на тоа дека како организација ние го поддржавме во истиот тој период, па и многу порано истиот предлог за една изборна единица. Добро е да се знае дека всушност предлозите, најдобрите предлози за изборите, изборниот систем, решенијата во регулативата што се однесува до изборите, всушност доаѓа од невладините организации, вбројувајќи го и Цивил, се разбира, тука се и други невладини организации, особено постарата во секторот избори МОСТ, тука се и некои други невладини организации кои покриваат специфични области, како што е инклузива од Куманово, која се занимава со прашањата поврзани со лицата со посебни потреби и неколку други такви организации. И сметам дека е, уште еднаш можеме да видиме дека политичките партии, освен што знаат да си присвојат идеи, добри предлози, знаења, не знаат после, дури ни после многу години да дадат, да му дадат кредит на невладиниот сектор, односно да му оддадат признание за тоа дека сепак знаењето, впрочем потекнува, предлозите впрочем потекнуваат токму од граѓанското општество. Тоа е една забелешка која имаме ние веќе со години наназад, ја гледаме таа ситуација во која политичките партии присвојуваат буквално се во општеството, па така и знаењето, односно капацитетите, ресурсите на граѓанското општество. Да се вратиме на темата, се разбира дека Цивил и оваа година е дел од работната група за изборни измени и таму нашите ставови ќе останат исти. А тоа е дека на нашата земја, на нашето општество, на системот, на институциите им се потребни коренити реформи кои се во контекст на изборите, изборните процеси, изборниот систем исто така. Меѓутоа, се чини дека на политичките партии најлесно им е да прават врева и да упривлекуваат вниманието на себе, вниманието на јавноста кон себе, токму со прашања кои доаѓаат на крајот негде на еден процес, а не на почетокот. Затоа што на почетокот ние мораме да разговараме и да работиме многу напорно и тешко на решенија кои се поврзани со политичката култура, со културата на гласањето, односно исто така мораме да разговараме за политичката корупција, мораме да разговараме за коруптивните практики во и вон изборните процеси, на културата на коруптивност во општеството воопшто. Мораме да направиме, да донесеме решенија кои се однесуваат на тоа. Исто така, вие морате да изградите законски решенија кои се лесни, лесно спроведливи, логични, добри, кои нема да има потреба да се менуваат после 2-3 месеци од како ќе се донесат и изгласаат, туку само да се надградуваат, и морате да имате законски решенија во кои се гледа кој е одговорен за нештата и кои се санкциите кои треба да се спроведат или да
да се да се наметнат во еден процес доколку нешто не се направи како што треба. Значи да се види кој е одговорен и што одговорниот или одговорните за одредена практика или грешка или намерен престап треба да сносат во смисла на законска санкција. Сето тоа е многу слаба карика во нашиот законодавен систем, особено во доменот на изборните процеси. Вие сега ќе зборувате за една изборна единица и за отворени или затворени или преференцијални или не знам какви листи. Не можете да зборувате за тоа, бидејќи било какви модели да донесете, една или 120 изборни единици, три изборни единици, 8, 6, колку што се, и така натаму, вие не можете ништо да постигнете ако вие не ги решите предходно работите кои се однесуваат на политичкото финансирање, на политичката корупција, на коруптивните практики, на жалбените постапки, на начинот на гласање, на начинот на гласање на ранливите категории, и така натаму, и така натаму. Што сакате можете да донесете како изборен модел, ако не ги решите претходно тие работи, ништо не сте постигнали, бидејќи тие нема да вредат ништо таквите решенија кои се капитални, големи, убаво звучат, меѓутоа всушност се празни флоскули кои им служат само на политичарите да привлекуваат внимание или пак да го одолговлекуваат решението на вистинските проблеми во изборните процеси, кои, впрочем, се однесуваат на граѓанките и граѓаните, а не на политичките партии. Медиумското застапеността на помалите или поголемите политички партии во медиумите, финансирањето на медиумите, демократските стандарди во спроведувањето на изборните процеси. Сето тоа се многу чувствителни, деликатни, комплексни прашања за кои е потребна работа. Навистина се седне да се работи и да се постигнат решенија по консензус. Она што ние го гледаме во овој момент, нема ни оддалеку ни навестување дека ќе има некаква согласност околу клучните прашања за спроведување квалитетни, фер, демократски, законити изборни процеси. Заради тоа мислам дека ние впрочем почнуваме со прашања за кои одговорите треба да дојат откако ќе се постават вистинските прашања. Овие прашања се навистина излишни во моментот, го одземаат вниманието на граѓанките и граѓаните и исто така го одоговлекуваат процесот на постигнување на вистински демократски законите решенија во земјата. Тоа е проблем голем. И не се однесува само на изборните процеси, меѓутоа овде најмногу се гледа. Бидејќи изборните процеси, знаете, особено во една ваква динамична, кревка демократија во развој, ги прикажуваат, ги вадат на површина сите проблеми во општеството и во системот. Се гледа целата коруптивност на системот и на постапките. Официјално работната група за изборни реформи стартуваше. Најголем дел од проблемите кои што вие ги наметнавте дека треба да се решаваат претходно пред да почнеме да воопшто да зборуваме за промена на изборниот модел се некако дел од работата на таа работна група. Едно од работите кои што треба да се донесат на маса на тие средби на работната група е се имплементација на препораките на УПСЕ ОДИХР, а другата е нешто да се започне со не ревидирање на изборниот законник, туку донесување на нов изборен законник. Дали работната група ќе има капацитет и можности, според ваше мислење, да го постигне тоа, меѓутоа и да работи на овие проблематики за кои што вие зборувавте, кои што се нели приоритетни во однос на нели како стоиме на општествено-политичката сцена. На конститутивниот состанок на работната група за изборни измени, председателот на работната група, господинот Новаковски, кој го знаеме од порано како навистина искусен, тој беше и председател на Државна изборна комисија своевремено во 2011 година, направи неколку чекори во поглед и на чистење на избирачкиот список кој беше високо проблематичен во тоа време, а и потоа. Ја би се послужил со една парафраза на неговиот став, а тоа е дека работната група е тука да донесе измени во изборниот законник.
да се погрижи тоа да го направи, да ги формулира и да ги понуди потоа на парламентот. Во парламентот се решаваат работите, а не во работната група. Работната група може да разговара. Во неа има луѓе експерти од невладини организации, цивиле таму, мосте таму, други невладини организации кои ќе зборуваат за навистина ургентни проблеми, потреби на избирачкиот законник, изборниот законник во онаков каков што е сега. Според председател на работната група Новаковски, ние можеме да разговараме за се, и за една изборна единица, и за нов изборен законник, може да се удрат темилите за нов изборен законник. Нов изборен законник заговараме ние како цивил уште од 2014-15 година. Во 2016 имавме низа конференции со многу релевантни луѓе од целата политичка палета, не само од една или од друга страна на политичката палета, туку и од политичката палета, и од обштествената, и од експертската. Целата палета беше присутна на нашите конференции, ние таму донесовме и илјадници страници за клучоци и препораки и извештаи. Тоа што е важно да се направи е сега да се внесат изборни измени, оние кои ќе му овозможат на наредниот изборен процес да се спроведе што е можно подобро, полесно, пологично и што е можно повеќе во корист на граѓанките и граѓаните, на гласачите, заради кои се спроведуваат изборни процеси. Да го повториме и да го појасниме и да го потенцираме тоа. Бидејќи, вие не можете да очекувате реални, вистински промени, добри промени, ако нема прво консензус во самата работна група, во која веќе на самиот почеток на конститутивната седница можеше да се види дека постојат политички апетити на одредени представници на политички партии. И тие сигурен сум дека ќе внесуваат многу шум во работата на работната група. Работната група, пак ќе кажам и јас како представник на цивил, во неа го гледам како практично, реално и реалистично гледање на работите, кои се најитните проблеми, да ги понудиме нашите решенија и да ги поддржиме оние заклучоци што ќе ги донесе работната група. Но ако се сеќавате и вие, знаеме како изгледа тоа. Работната група може да донесе извонредни, фантастични решенија, да предложи одлични решенија, а потоа политичките партии кои ќе седнат во парламентот или во клуб на пратеници во длабоката сенка на убавите дрвца таму, ќе се договорат за една или друга или трета работа која може да нема никаква врска со она што ќе го работиме ние во работната група. Така што, повторно ќе кажам, ние имаме голем проблем со политичката култура, со вредностите кои ги застапуваат одредени политички партии, кои единствено што им е важно е тесниот политички и друг интерес кој се ограничува на мали групи на моќници кои изборите ги гледаат како начин да дојдат до што е можно подобар и поголем и побогат плен. Веќе кога сме кај изборните процеси со локалните избори и 2021 година и добивањето на поголем број на градоначалници, ВМРО-ДПМНЕ веќе стартуваше со заговорот за предвремени парламентарни избори, нешто што го зборуваат цела 2022 година, надевајќи се дека оваа година веќе ќе можат да го остварат тој нивен сон. Она што сега, со оглед на тоа дека оваа година очигледно ќе немаме изборен процес, заговараат двата изборни редовни изборни процеси во 2024 година, председателските избори на пролет и парламентарните избори на есен, да бидат заедно, да се одржат заедно, што е можно порано, односно парламентарните заедно со председателските под изговор за да не се трошат граѓански пари, кои стават на организацијата со оглед на тоа дека цивил и беше на став дека предвремени избори воопшто не се потребни.
Значи, што се однесе до цивил, цивил секојаш тврдо стои до тоа дека предвремени парламентарни избори се непотребни, тоа го кажавме и во 2019 година, кога поранешниот премиер Зоран Заев повика на брзи предвремени парламентарни избори, после она несретна одлука во Европска Унија, што се однесуваше до нашата земја. Исто така, бевме против парламентарни избори, предвремени парламентарни избори и во минатото. Тоа што нам ни е важно кога ќе гледаме на изборните процеси е тие изборниот процес да биде навремен и добро спроведен во што е можно поблиска релација, односно што е можно по соодветен на интересите на граѓанките и граѓаните. Интересите на граѓанките и граѓаните во моментов и интересите на нашата држава како идна членка на Европската Унија, која ги започна сите овие комплексни, навистина тешки процеси во кои е потребно многу работа, а тоа е пред тоа е процесот на преговори кои допрва треба да започне во вистинска смисла на зборот и да поминат сите тие фази кои мора да поминат, ние мораме тоа прво да го гледаме, а потоа да бараме избори. Дури, знаете, зачудува, фрапантна е таа незрелост политичка во која вие прво барате избори, да, поку што јас се сеќаваме, ја лично, да надвор од она што би бил став на цивил, јас се сеќавам на ВМРО ДПМН дека бараат предвремени парламентарни избори постојано. Од 2008 година наваму, тие бараат предвремени парламентарни избори, кога се на власти, кога се во опозиција. Тие од првиот ден после тоа почнуваат со подготовка на наредни парламентарни избори, по можност да бидат предвремени, за да го шокираат системот што е можно повеќе и во таа матна вода да уловат што е можно повеќе. И тоа е една политичка незрелост, неодговорност би рекол. Тоа што нам ни е важно сега е да ги спроведеме изборните процеси, онакви какви што се, во време кое е најсоодветно на законот, а нека не се грижат за парите на граѓанките и граѓаните, бидејќи ако почат да се грижат за парите на граѓанките и граѓаните, треба прво да погледнат во своето минато и да ги отворат процесите кои се однесуваат на одговорноста за криминалот во политиката. Се разбира, ова е далеку од единствена одговорност на ВМРО ДПМН, впрочем, сите политички партии, ако ништо друго, тогаш сите парламентарни политички партии се одговорни пред своите гласачи, пред јавноста, пред државата, пред граѓанките и граѓаните, да ги уредуваат односите во државата, да бидат законодавци пред се и да донесат добри решенија, добри законски решенија и исто така да ги изгласаат уставните измени, кои нам ни се повеќе од необходни за да можеме да продолжиме по европскиот пат. Тоа треба да биде акцентот на политичката активност на политичките партии, а не предвремени парламентарни избори по секоја цена, зошто, за да може да се лови уматно. Веќе кога намитнавте и европскиот пат, беше интригантно и тоа што се поставуваше, истроеше низ медиумите и прашањето колку изборните реформи или ваквиот политички однос кон изборните процеси може да влијае на нашиот пат кон ЕУ. Нашиот пат кон ЕУ е зацртан, очигледно е зацртан, јас тоа меѓу другото го прочитав и во еден ваш текст, се разбира, повеќе од јасно е дека нашата европска ориентација е веќе на добар пат и да се претвара во реалност. Изборните измени, изборните реформи се се дел од еден поширок политички и обществен процес во земјата, се разбира, се има врска со изборниот пат кон, со европскиот пат на нашата земја. И други области од живеењето, политичко, обществено, економско и така натаму, имаат некакво влијание и тоа како на нашиот европски пат. Меѓутоа, не е тоа некоја директна единствена врска.
и фактор кој може да влијае на, на нашиот европски пат или не. Ние можеме да застанеме на европскиот пат ако почнеме со предвремени парламентарни избори, со политички кризи, со блокади во парламентот, со блокади на институциите, со ширење дезинформации и пропаганда и со подавање на, на странските влијанија кои се антиевропски и антизападни. Ако на тоа му попуштиме, тогаш на вистина ќе имаме проблем со, со нашиот европски пат. Меѓутоа, изборните реформи, да, треба да, да се спроведат, не само заради европскиот пат, туку и заради нас самите, најмногу заради граѓанките и граѓаните.